Ниту кичма, дисциплина, само УДБА татковина. Прати ме, Лазо, прати ме! Едноставно сакав да бидам као нив. Секој ден учев да бидам као нив и станав као нив. Ја бев млад кога КПМ се распаднаа. Никогаш не им ги научив рефрените, затоа што едноставно си имав свој идол. Татари, татари, татари. Едноставно, нели, другари, другари, Бугари. Значи, за да ги разбереме работите, битно е да знаеме. Он беше стварно фар. Ма знаеше скроз да зборави на сцена, да го растури цел перформанс. Си викав тогаш, ако КПМ еден ден се распадне, ја ќе го реоформам. И тоа се деси. Тогаш длабоко верував и си реков, мора да бидам како него, мора да бидам у бенд, макар бил пратечи вокал. И ќе станам дел од лавовите и ќе одам да бркам работа во Прага. И желбата ми се исполни. Чукни кај Грко. Чукни три пати. Тераме бизнис, ја и ти. Добро памтам, како не. После тоа се деси она страшна вечер. Он се овердозира со татар бифтек, значи скроз се шашардиса, го грабна ножот и грб! Мене во грб. Среќа што тогаш беше модерно да се носат, ви текнаа оние панцири, свртени наопаку. Сеа горе такви што има. Па се спречи катастрофа. Он замина да се рехабилитира во Бугарија и тогаш конечно јас ги преземав.